Согласно Законот за енергетика, од 2008 година до денес во Република Македонија одредена група на потрошувачи на електрична енергија излегуваат на слободен пазар, кој во моментов достигна либерализација од 50%, отпочнувајќи со големите потрошувачи во 2008-та, а со донесување на пазарните правила на Регулаторната комисија за енергетика и со вкупните тарифни реформи, од 2015 година на слободен пазар излегле околу 262 потрошувачи, минатата година 150. Се поставува прашањето кога домакинствата ќе имаат право да избираат од кого ќе се снабдуваат со електрична енергија. Согласно законот од 2011, критериуми за излез на слободен пазар за потрошувачите беа оние компании кои што имаат над 50 вработени и над 10 милиона евра обрат. Сега од 2014 година со измените на законот за енергетика дополнителен критериум е воведен за излез на слободен пазар, односно потрошувачка во годината кој што и предходна годината кога што кога излегува списокот, една група на потрошувачи над со потрошувачка од претходната година над 1000 мегават часи излегува на слободен пазар, ги кажав 158, и оваа година се очекува да излегуваат на слободен пазар сите оние кои што минатата година имаат потрошувачка над 500 мегават часи. Со овие чекори би завршиле во 2019 година, од 2020 би можеле сите потрошувачи, вклучително и домакинствата и малите, да излезат на слободен пазар и да се изберат собствен снабдувач. До тогаш, сите овие кои што излегуваат на слободен пазар, значи ги снабдуваат со енергија од трговците и од снабдувачите на слободен пазар, а домакинствата и малите потрошувачи се уште се снабдуваат од снабдувачот во крајен случај, кој што е обврска да го регулира Регулаторната комисија за енергетика. Со оглед на силната зима која го одбележа крајот на 2016-тата и почетокот на 2017-тата година, Регулаторната комисија за енергетика во месец јуни ќе одлучи дали истата ќе забележи поскапување. Генерално треба да сме задоволни од цената која што сега имаме на во Република Македонија, таа е една од најниските во регионот и во пошироко. За навистина лошата зима или со минусни температури се имаше секој свое влијание порастот на потрошувачката и потребата од увоз на одредени количини на енергија. Меѓутоа пак операторите МЕПСО и ЕВН Македонија остана на своите позиции согласно лиценците и навистина нема големи прекини во снабдувањето и хавари во мрежата. Не би очекувале генерално некој драстично поместување затоа што и во сегашните одлуки за цените кај сите овие оператори, вклучително и кај ЕЛЕМ, имаме предвидено дополнително трошоци кои што се потребни за да се амортизират сите овие потреби од енергија. Драстични промени во цените не се очекуваат ниту кај нафтините деривати. Со оглед на нивото кое се задржа на бирзите од 55 до 60 долари за барел. Меѓутоа, како берзански продукт, што зависи од глобалните геополитички движења и главните производители, секогаш се можни изненадувања кај нафтата.